Sanja Velkakova, втора година, економски факултет. Сте се запрашале ли некогаш која е силата која го движи светот? Што е она што не прави толку моќни, а не е материјално? Која е таа моќ која не крева и ослободува, кога ништо друго не може? Се прашувате, нели? Одговорот на сите прашања гласи љубов. Џон Ленон рекол: единствено љубовта е вистинска, и единственото нешто што вреди во животот е љубовта. Со љубов и од љубов се раѓаме. Го доживуваме светот како најубавото место на кое некогаш сме биле. Уживаме во се што ни се нуди. Во љубовта од родителите, во љубовта од најблиските и пријателите. Учејки како да ги правиме работите, растеме. Но ова е само еден дел и една приказна која сведочи убавина, комфор и топлина. Зборувајте ми за онаа тажната, онаа приказна која носи тага, прикриена со болна вистина, а во која нема љубов, ниту пак топлина. Можете ли? Ги гледате ли на улица секојдневно луѓето кои молат за трошка леп, а всушност бараат љубов? Се срамите ли од вистината во општеството која сведочи празнина и сивило во срцата? Ја чувствувате ли болката од студенилото на замрзнатите стапала? Дали вашата душа е огорчена? Дали вам ве удирале по глава само затоа што сте правеле нешто што сте го сакале, а не ви било дозволено, бидејќи според мислењето на вашите родители или некој друг било погрешно? Ја делите ли и вие оваа приказна со многу прашања? Или ја гледате секојдневно и слепо ја занемарувате? Која е всушност вашата приказна? Ако ова не е ваша, тогаш е нечија позната болна вистина. Една приказна сведочи совршенство, друга – пеко. На едните животот им удира шлаканица, а другите самите си ја удираат. Се чини како да сме ослепиле. Зашто и такви сме? Се одродивме и слепи сме за вистината со која треба да се соочиме. Слепи сме и нечувствителни кон ранливото, уморното и немокиното. А играта во општеството ги диктира следниве правила. За да останеш и да се прехраниш, мора да заработиш парче леп. Велат мора. Тогаш, ако нешто мора да се направи, зошто тоа да не биде од љубов? Светот и онака не е гладен за парче леп. Тој моли и проси за трошка љубов и внимание. Жали ме, кога гледаме на телевизија деца кои се родиле, па веднаш биле оставени на мило или немило покрај реки, провалии и улици. Жали ме за тоа што се случува во општеството, а напред не се движиме ниту милиметар повеќе. Посакуваме промени, а се плашиме од нив. Се уште се држиме до ставовите кои не огорчуваат и не прават нелуѓе. Стоиме позади негацијата «не». Но за да биде различно, треба да биде поинаку. Да застанеме на улица и да речеме «да» на љубовта за детето кое проси, да, за љубов во празното срце. Да, за љубов кон искинатите и тажни луѓе. Да речеме еднаш и за секогаш да на животот. Замислете, каква пријатна тишина ќе одекне, кога во еден глас ќе го изговориме мокниот збор да. Каква убавина ќе донесе, каков мир ќе завладее. Токму затоа, време е
да речеме доста за приказните кои будат омраза и невистина. Време е да ја подржиме љубовта. Време е на улиците да ја видиме токму неа, да ја препознаеме во очите на сите луѓе на планетата. Време е љубовта да се подари без да се очекува нешто за возврат. Зашто само преку љубовта се стигнува до посакуваната промена и до посакуваниот пат, а преку промените до реалноста од најубавите соништа. Ви благодарам.